Ja само би сакала сега, ова утро понеделнички, убави гости имаме Суза, кога е Наде Молерович во прашање и господинот се разбира, да, добре ни дојдовте и со нетрпение ќе чекам разговорот, па јас ќе се вклучам, затоа што е мощно интересен мотивацијски говорник, едукатор. Имаме во студио Институт за бизнес и менеджмент Хајделберг, преубавото градче во Германија. За среќа сум имала можност да го посетам. Божични разговори и универзумот на нашите деца тинејџери. Ке биде интересно. Имаме доста што да кажеме. Добро утро за професор доктор Синиша Наумовски од Хајделберг и за Наде Молерович, жена со трајни вредности, најновото признание кое Наде го доби. Драго ми е што гледачите ќе уживаат во следните 15 на минути за сето она што денеска ќе се случува едно бесплатно предавање на Институтот Меги за претходно ќе погледнеме, ама претходно да ги ѕирнеме рекламите и си го започнуваме разговорот. Предновогодишни разговори со Хајделберг е настан кој што денеска точно во 11 часот ќе се случува во Институтот Хајделберг, а наши гости се токму луѓето кои што стојат позади ова. Еден од членовите на управниот одбор, како што ви го најавив, е професор доктор Синиша Наумовски, официјално, и Наде Молерович, која што има многу битна улога во креирање на мотивирачки настани на овој институт. Прво, честитки официјално за признанието и наградата со кое што се стекна на крајот на оваа година и воопшто не ме ни зачуди тоа што сите луѓе кои што го дале својот глас го дале од срце и душа. Јас многу ви благодарам и секако и вашата телевизија е еден голем влијателен фактор кој што помогнал да го добијам тоа, бидејќи ги промовирам токму и тука, така да многу ви благодарам. Ги промовирам вредностите и овде на вашата телевизија. Ви благодарам се за многу. Така, ти благодарим и тебе што те имаме. Универзумот на нашите деца, тинејџери, професоре, е темата на која што денеска ќе говориме. И се радувам што имаме прилика сите понешто од своето животно искуство, не дека ние имаме некои одговори кои другите не ги знаат, туку убаво е вака да се подсетуваме. Морам да признам, јас сум банкар по професија, финансист и ретко и дебатирам на оваа тема. Прво ми е чест што ме поканивте во емисијава и што гостуваме да. Со Наде. Со Наде се запознавме некако на еден интересен начин, спонтано, случајно. И има еден мој пријател религиозен, јас не сум многу по религијата, но си ја почитувам, вика, нема случајни места и случајни луѓе, се случува со причина да. На еден начин. Отец Пимен, ќе го спомнам. И во таа насока, Хајделберг сака да пушти порака во ова ниво каде што се наоѓаме во еден систем на нарушени морални вредности, преголемо чувство на незадоволство кај луѓево и сето тоа, сакаме да пуштиме една порака дека на крајот и децата се најважното нешто. Ако е образовна институција која сака да внесе трансфер на германски вредности, сепак треба и да пуштиме вредности и на општото човеково живење во насока на да, ние треба да видиме каде сме, каде сакаме да одиме, не само да биде профитот водилка во општеството. И тоа ќе биде една од, мислам дека поентите каде поканивме да. со Наде како коорганизатор во таа насока добри гости. Так. Ова е всушност не е прво, туку четврта година поред да, се случува во Хајделберг, а Хајделберг како институт за бизнес и менеджмент на нашите простори постои 5 години. Хајделберг е основан, како што кажи вашава колешка на самата најава, моите колеги често го кажуваат, Хајделберг е, ако Харвард е за Америка, Хајделберг и како град е препознатлив за Европската унија, како град Харвард Европски, градот и универзитетскиот центар. Хајделберг е основан од две моќни германски компании во 2017 октомври и одлуката е да направиме нешто, да внесеме некој трансфер на знаење или да отвориме прва германска високообразовна установа што ќе ја менува. Да, ние всушност и следиме слики од настаните кои предходеа, но и ова е плакатчето од настанот кој денеска на ова бесплатно предавање, така нели на кое што може да ни се приклучат сите оние кои што сакаат да бидат дел од ова убаво предавање во 11 часот во просториите на Институтот Хајделберг. Деновиве ви се случува па доста интересни настани на тема како да предизвици во економијата, во стопанството и уште многу други нешта, така нели? Да, имавме, вообичаено ги правиме тие како тридневни или три дела на настаните, како што кажав 4 пати поред до сега. Ова година првиот настан беше на 20 декември со економски чинители, ги интегриравме и представници менеджери на
фискалната политика или на некои политики кои ги води државата, банкарскиот сектор, стопанството и германската стопанска комора. Вториот настан беше посветен на бизнисот, повеќе на финанси и финансиското планирање, контролинг, диалози ги викаме со Франкфуртската школа од Франкфурт. И третиот настан ќе биде, условно речено, ваш настан. Нашта. Да, каде што ние само ќе бидеме... Каде што Наде го има главниот збор, да. Така не. Да, секој дете, свој универзум, Наде, да. Најповикана може би на тема значењето на децата, нивниот свет, секогаш да се ставиме во улога да ги разбереме, да се потрудиме, да влеземе во нивната глава и да изнајдеме точен, вистински начин како од нашето дете да ги извлечеме сите потиснати или скриени грижи, проблеми кои што тоа ги доживува, а не да бараме изговор «немам време», бидејќи на еден родител му е забранет тој изговор «немам време», така, нели? Да, апсолутно. Значи, јас исто многу сум срекна што господинот Синиша Нумовски имаше чувство и за вредност која што можеме заеднички да ја дадеме, а тоа е како ние да помогнеме, нели, затоа што не е секогаш парите, не се во прашање финансите, него задоволството од работата и знаењето кое што го имате, искуството, а сите не имаме едно добро искуство кое што треба да го споделиме, затоа што знаете, често пати зборуваме за родителството, за децата, сметам дека многу сме се уште далеко од чувството дека родителството е на навистина многу свесна работа, а ние ја извршуваме несвесно. Што сакам да кажам, новите времења дојдоа, меѓутоа старите методи на воспитување и на одгледување деца се уште постојат. Што значи тоа? Тоа значи дека се залагаме и ќе се залагаме. Една од начините е токму овој денешен начин да, видов дека има многу пријавени родители, тоа многу ме прави срекна, да можеме макар ако на еден човек помогнеме да се промени перспективата и светогледот, што значи да бидеш родител и дека во родителствувањето не сме ние што некогаш биле нашите родители, а тоа не сме ние на пиедесталот, не сме ние босот, не сме ние шефот, не сме ние оној кој што има палката и каде што со стравки ги воспитува собствените деца, туку напротив дека улога сега наша е сосема нова, не е нова, него е многу одговорна, ма откриваме низ времето кои методи функционираат. Всушност дека функционира методот ако ние како родители растеме на тоа патување родителско, што значи да не бараме да ги задоволуваме нашите фантазии, идеи, какво дете ние сакаме да имаме, и ако не ни се тоа исполнува во текот на растењето, го чувствуваме, знаете, се чувствуваме, а, ја не сум успешен родител, па види, мене не ме слуша, па види, јас не сум заслужил, па ја тоа вака, па види што се ја му правам, а мене тоа... Тоа е сосема погрешен пристап од научници кои што работат на оваа тема, од луѓе кои што воспитуваат, јас можам да кажам, од искуството на родители кои што на современ или свесен начин ги воспитуваат децата, ги гледам резултатите, а тоа е навистина едно свое дете, затоа што децата се суштества кои што се свои и посебни и не треба да бидат тоа што ние сакаме да бидат. Не се наша собственост. Не се собственост, нели? Е, кога тоа ќе го сватиме, нема да го имаме она родителско его. Не ме послуша, сега ќе те казнам, сега ќе ти го земам, ќе ти го направам. Не, значи, моментот на свесност е јас сум тука, ти си тој, ти си посебен, јас те сакам, те почитувам, да му дозволам на детето да биде тоа што тоа сака да биде, да ги направи да биде автентично. Затоа што ние не сме автентични, ние глумиме цело време, нели? Ни животот, и таа глума и рефлексијата кои сме ние, што сакаме да бидеме, ја префрламе на децата. Да. Болен е овој процес за прифаќање и би рекла, бара огромна умешност, бара огромно учење, знаење и барање помош, не ли си цел аспект? Јас сум пресрекна ова што го кажа Наде и се пронедо во родителството што сега го кажа дека не казнувам. Може би некои мајки ми се чудат на мојот принцип на воспитување, меѓутоа јас не можам, не практикувам казна кај моето дете, туку едноставно само со благ, пријатен разговор, абсолютно, за да видиме каде сме погрешиле, а казни дека треба да го земам телефонот, да му го исклучам компјутерот и слично, така тоа до сега го немам сторено. И еве барем, ако ништо друго сум... Свесно родителство. Свесно родителство, да. Браво, браво, Слободанче. Децата и од аспект на родител предпоставувам дека имате... Мислам дека некако ве следам внимателно,
барем по младиве генерации или млади родители ја губиме биткава некако во родителството. Многу генерации влегуваат во брак и брзо излегуваат. За жал. Еве, јас имам некои искушенија и сега можам од оваа перспектива, денес е ваш 41 година, влегувањето во брак кога нема деца или влегувањето во брак е сочинето со љубов, предпоставувам дека сите влегуваме, како беше тоа, со добри намери е пеколот поплошен. Така, можам... така, мала шала. А излегуваме многу брзо. Излегувањето, барем во моите години кога ме родителиве влегува и излегува, во тие периоди, во предходниот систем и така натаму, имаше поинаков однос. Денес, сега да не ме сватите погрешно, со равноправниот однос, жените се силни и така натаму, но не смеат и да бидат и подчинети. Сакам да кажам, пребрзо излегување, значи, ако имаме дечиње и оставање на последици, ова што го дискутирате сега вие особено, тоа е еден феномен, не е само кај нас. Не е само кај нас. Светски, да, абсолютно. Тоа е светски проблем. Бракот со дечиња има одговорност. И аз мислам, е цела институција каде што вие менаджирате. Обично, онаа магија која ја имаме во љубовта, барем, ева, ако малку чудно за гледачи, се ова што го дебатирам. Не е чудно, таман. Така, и мене ми е интересна целата дискусија, да, да, да. За тоа ми е предизвик дискусијава. Кога влегувате со љубов, таа магија на љубовта во бракот и во секојдневиот да се губи. И сега таа е суштината која што треба да бидат двајцава партнери, да, за да креираат вредност. Секој си имал своја фантазија, своја очекување каков треба да биде. Но денешниве дечиња, мислам, родителството го ја губиме битката сите, објективно, да не знаеме и како да го воспитуваме. Кажавте преска. Да. Дали треба строго или не? Да. Најлошо е тоа кога, убаво кажа Наде пред малку, кога на децата непрестано им наметнуваме некои вредности од минатото. Ние не смееме да се враќаме во минатото, нити пак да ги заморуваме децата со проблемите со кои ние како родители сме обременети. Тоа се наши проблеми, не се проблеми на нашите деца. Така, нели? Така е, затоа што знаете што велат дека у суштина кога децата ќе почнува да бидат непослушни, нели? Главното мото по кое што ние треба да се водиме е следното. Всушност, не е важно што ние ќе направиме за нив. Туку дали ќе ги научиме? Ќе ги научиме нешто да направат за себе. Така е. Да. Дали ќе ги научиме да прават нешто и за себе што ќе ги прави, значи дали ќе им ги дадеме ние алатките да тие бидат вистинските луѓе. И сега ако ние тоа го имаме како главно мото, нели дека сакаме такви деца, тогаш чуму ние да се нервираме и да му бидеме лути и да го казнуваме и да го, нели, да викаме со високи тонови, во моментот кога треба да викаме и да пуштаме глас, тогаш моментот чекај, не е до него, до мене. Чекај ја што треба да направам. Чекај ја како треба да се однесам. Фактички да го пуштам да ја има таа суштина што ја викам. Значи, зашто ние сите имаме своја суштина. И кога ги наметнуваме и постојано контролираме и не го ставаме да биде своје, ние всушност му правиме на детето да мора да не задоволи, зашто тој сака мама и тато да бидат среќни. Ама забораваме дека детето има право и да не се согласи на нашето. Треба да не се согласи. Последно време јас гледам многу такви родителства, жалам што е тоа така, им се наметнати на дечињата многу обврски задачи, почнувајќи од математика, јазици, гитара, биолина, бидат супер и совршени деца. Очекуваат своите родителите тоа од своето. Едноставно не знаејќи дека тоа може би нивното дете воопшто и него сака, едноставно му е наметнато. Гледам во последно време, Суза, сигурно ќе се согласиш дека тоа се случува. Навистина, и мене ми е жал. Ако моето дете не сака, јас воопшто не инсистирам на такво нешто и готово. Тоа е добра тема за психологија. Би се вмешал за фрустрации на родителите. Знаете како го разбирам јас? Кога ќе ги видите резултативе на средношколците, кои се сите, почит кон сите, но сите се со петка, оценка, или на основциве, а кога излегуваа на меѓународна матура, сите беа со двојка или со тројка. Тоа покажува дека родителство, затоа викам, ја губиме биткава. Ние денес родителство е да ургирате моето дете е секогаш најдобро не чини училиштето. Точно. И сега јас разговарам со бројни наставници, еве и преку Хајдлберг, кои што или директори на високо, на средни и основни, еве нека бидат во примарно, учи, образовен систем, примарен образовен систем каде коментираат дека
родителите се тие кои отвараат критика или упатуваат кон нив. Моето дете е најдобро, не чини професија. Јас не велам дека нема аномалии системот, но барем ние кога бевме еве и Сузе и вашата колешка и Наде, се знаеше учителка беше поим, дали било во Битола, дали било во Скопје или авторитет. Денес некако ние кога ќе ги извадиме нашите дечиња на мигдан гледаме колку и образовниот систем е на еден начин поклонец. И бараме петка, сакам да кажам, не бараме знаење. Да. И го појавиме притисоко. Некогаш и силна тројка е многу подобро од петка поклон. Знаете ли како? Да. Еве сега само конкретен пример. Сузе, се извинувам, но многу ме интересира оваа тема, а ти ке си ја разговараш во текот и на денешниот ден. Јас морам моментов да го искористам. Родителот доаѓа кај наставникот по биологија затоа што неговото дете има четворка. И јас велам, зошто воопшто правиш гужва за да се чека за да дојде некој друг родител кој може би ја сакам, ако има Марко двојка или тројка по истиот предмет, заслужувам да дојдам. А ако ништо друго, не заради оценката да се поправи, туку да и кажам на наставничката некако да направи нешто за да го засака предметот, па да поучиме малку, а не дека зошто добил оценка таква или ваква, а многу родители доаѓаат поради таа причина зошто моето дете има четворка. Е многу умно и паметно и така натака. Тука е притисокот, кога ќе бидеме ние свесни дека со нашата постапка, фактички, ние прво треба да бидеме родители, самите да си се воспитаме, тоа ми е поентата. Прво, кога ние ќе се воспитаме како личности, прво да си го пронајдеме собственото автентично кој сум јас, што сакам јас, и дека јас сум јас, и дека сум јас уникатна, дека и нашите деца се уникатни, не у смисол дека ти си најдобријата, другите не вредат, него дека сите се посебни и дека сите имаат своја вредност и дека секој на свој уникатен начин ќе расте. И не значи дека ако не знае математика, може би тоа му е добрата работа, ако не знае математика, знае нешто друго. Не знае, јас не можам ништо против тоа. Да, и да се воспит и да му се каже на детето нели дека па добро ти ми не знаеш, ако не знаеш математика, знаеш сигурно нешто друго, може би твојата моќ е во нешто друго, дај да ја најдеме. Значи се е во моќта и на зборовите, и на свесноста, и на одговорноста. И на интонацијата со која им се обраќаме на нашите деца. Абсолютно, ние почнеме на висока интонација. Да. Нема слушање. Готово, пропаѓа комуникацијата и нема диалог. Значи, се е умешност на мигот. Да се одбере мигот, да се одбере интонацијата, да се одбере запирката, дали ќе ја ставиме пред или потоа. Има толку многу да учиме како родители, како луѓе, како битија, цел живот. Така. Гледам дека Наде ќе ви биде од огромна помош во Хајделберг и се радувам. Се најдеме ние денеска. Се радувам што навистина ќе со нејзиното присуство веројатно ќе добиете и посрекни деца, идни, успешни луѓе. Што очекуваме само накратко, еве да ми кажете, не од настанот, туку во Хајделберг, што очекувате од наредната учебна година? Во петокот, кога беше дискусијата, дел од директорите на фабрики, се не сеќавам кој беше на една германска или америчка фабрика, ми вика, кажува некои коментари, апропо вашето прашање, што е најважно во овие искушенија кои ги поминавме со Хајделберг? Јас вака му одговорив. Са малку ќе биде можеби различно сватено, ама ова е мојот став. Ако не ви уништи оваа држава духот, обично ние знаеме енергијата или духот да го уништиме на оние кои имаат некој поинаков поглед овде. А што сакам да кажам? Ако не ви го уништи духот, тогаш ќе успеете. Ние сите кажуваме дека образовниот систем не чини, еве високо образование, па и така е. А ништо не правиме. Само викаме, не чини, не добро. Еве правиме. Сега ние со Хајделберг беше патот да видиме како можеме германските практики да ги донесеме тука. И да чини. Тоа, германски компании, странски професори, да ја донесеме на еден начин Германија овде колку што можеме. Без политика, без одреди. Ке значи за Хајделберг може би после 5,5 години за прв пат, замислите, 6 години, може би 5,5, 6 години се трудиме да го внесеме брендот и тоа е не чудесно, но чудесна ни е земја. Затоа кажав кога ме праша и на настанот како го издржувам или со мојот тим овој процес, духот да не ви го уништат. И она жар, затоа што човек кој успева нема таков човек. Важно е кога ќе паднете да одиш со истиот ентузијазам нагоре, во тоа е магијата. Слободанче, те покануваме и тебе во 11 часот. Предавањето е бесплатно. Со задоволство. Да, те чекаме, одиме заедно од овде. Таму ги покануваме воедно и сите заинтересирани родители и сите оние кои што сакаат да чујат и да споделат и да разменат еве по некое искуство, бидејќи во секоја област на живење се напишани бројни прирачници, научни трудови и така натаму, ама ниеден не е оној кој што може да ни користи како да бидеме добар родител и како да воспоставиме една коректна, исправна
комуникација со нашето дете, тинејџер кој што поминува ни се и се што во тие интересни години од неговото живење, така да се радувам на можноста и јас да бидам дел од овој убав настан во 11 часов во Институтот Хајделберг. Наде, навистина им завидувам што те имаат и верувам дека наскоро повторно ние во новата година ќе се дружиме тука на некоја убава тема. Да, јас ви благодарам, само би сакала да се заблагодарам и на Гора Цветковски како актер, гостин кој ќе ни биде денес, и на Ана Бунтевска која што со задоволство прифатија да ги споделат и тие нивните искуства и да создадеме една енергија каде што ќе разбереме дека треба да се да учиме. Многу треба да се учиме, да не имаме тоа наше родителско его дека се знаеме. Не знаеме. Цел живот треба да учиме и да ги фаќаме новите новите нешта кои што се користи. И дека не е најважна петката во училиште, многу е поважно да имаме среќно и реализирано дете. Апсолутно не. Значи, петките се неважни, битно е каква конструкција од човек ќе создадеме. И каков човек ќе биде тој во иднина. Каков ќе да се носи со двојки, со тројки, со се. Од оценки, па тоа ја мислам дека е најубавото нешто. Најубаво е. Така да. Вие сте толку прекрасни и позитивни, што сигурна сум дека ќе внесете толку еден убав и позитивен дух кај сите родители, ќе ги мотивирате за да бидат подобри родители, вклучувајќи и мојата драга колешка Сузена. Вистина сте прекрасни и драго ми е што имате токму една ваква цел во ова општество во кое што живееме. Не се потребни бесплатно. Значи бесплатно со љубов. Така убаво што напомена, затоа што други да се ке наплатат. Не, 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 не. Ние даваме и сакаме да барем ако нешто малку се обидиме да си промениме, ќе биде добро. Така да ви благодарам и на вас, Сузана, исто и на вас ви благодарам за поканата и што и вие ќе бидете дел од нашето, да ни го збогатите нашиот настан. Се радувам. Ке ја ширите љубов, така. Шириме љубов, така. Шириме љубов, така. Многу ви благодарам и јас, па се гледаме во некоја следна прилика. Да.